Регулаторната комисија за енергетика е контрадикторна сама на себе и нема волја да ги реши отворените прашања на пазарот на нафтени деривати. Со нивното последно соопштение пак покажуваат нестручност и недоволно познавање на пазарот. Реагира најголемата нафтена компанија во земјава Мак Петрол по соопштението на регулаторна дека со последната одлука за густини и маржи на нафтените деривати ги штитела интересите на потрошувачите. Нафтените компании во земјава вчера излегоа со барање пазарот на нафтени деривати да се либерализира, односно слободно да се формираат цените, а не како сега, нив да ги определува регулатор. Нивното неосновано мислење дека либерализираните пазари ќе имаат 20% повисоки малопродажни цени се коси со образложението на предметната одлука, каде се констатира токму спротивното. И споредбата ја прават токму со тие држави кои имаат либерализирани пазари за нафта и нафтени деривати. По ова прашање, единствено е неспорно дека во нашата држава еден период трговците сами ги определуваат цените и не се предизвика никаков финансиски шок. Компанијата како крајна невистина ги отфрла информациите дека не доставила соодветна документација кон барањето, а денеска во одговорот за Телма и регулаторна ретерира. Велат Мак Петрол ги доставил документите, но на консултативен состанок со сите компании устно пак побарале анализи. Регулаторната комисија за енергетика ги разгледа сите барања и согласно своите законски надлежности закажа консултативен состанок со сите баратели во август 2020 година. На состанокот беа дискутирани барањата и од страна на РКЕ на компаниите им беше устно побарано да се достават анализи кои ќе ги подкрепат нивните барања. До моментот на носење на одлуката, анализи не беа доставени. Во моментот кога и доколку стигнат анализи, повторно страна на РКЕ ќе биде разгледано ова прашање и ќе се донесе соодветна одлука. За Мак Петрол пак крајно неаргументирано и тврдењето на регулаторна дека постои монополска позиција на пазарот. Потенцираат дека РК има издадено над 70 лиценци за трговија со нафта, а на пазарот постојат повеќе од 400 бензински станици. Доколку регулаторна има индиции за монополска позиција, треба да знае и има должност истата да ја пријави во Комисијата за заштита на конкуренцијата, велат од компанијата. Министерството за економија пак контрарегулаторна. Во одговор за Телма велат пазарот е целосно либерализиран и на него учествуваат повеќе трговци кои поседуваат лиценца за трговија на големо издадена од регулаторна. Од Мак Петрол пак реагираат и дека регулаторна нив ги става во понеповолна позиција во однос на производителите, транспортерите и трговците со електрична енергија. Дали регулаторната комисија за енергетика се водеше од интересот на потрошувачите кога ја определуваше цената на струјата и дали РКЕ се води од интересите на граѓаните, ако имаме во предвид дека цената на природниот газ последната година значително се намали, а притоа цената на топлинската енергија остана непроменета. Повие несериозни и нестручни одлуки и ставови на регулаторна останува нејасно кон каков пазар се насочува компанијата, прашуваат од Мак Петрол, а од регулаторна денеска во одговорите за Телма се прогласија за ненадлежни околу либерализацијата на пазарот. Во земјите од регионот, но и во земјите членки на Европската Унија, пазарот на нафтени деривати е либерализиран, а едно од ветувањата на СДСМ во изборната кампања беше токму либерализација и на овој пазар. Брате, мислите.